кратка најава за содржините во дневникот. Почна школската година под посебни протоколи. Струшките средношколци на протест бараат настава со физичко присуство. Се сумираат економските резултати од туристичката сезона. Охридските села ќе добијат урбанистички планови. Македонската пчеларка Атиџе – инспирација за пролетната колекција на Кензо. Со најавените и со останатите содржини започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес студено утро со осетен пат на утринските температури невообичаено ниски за овој период од годината. Во текот на денот претежно сончево со локална облачност, ветровито и свежо со измерени само 19 степени Целзиусови. Во петок над западна, централна и северна Европа нестабилно со врнежи од дожд проследени со засилен ветар. Во останатите делови од стариот континент времето стабилно со зголемена облачност. Утре на Балканскиот полуостров ќе биде умерено облачно со сончеви периоди и потопло. На крајниот југ сончево со локална облачност, а на крајниот север нестабилно со услови за слаби локални врнежи од дожд. Максималните температури на Балканскиот полуостров од 18 до 26 степени Целзиусови. Во Македонија во петок уште едно невообичаено студено утро со утрински температури кои ќе бидат во интервал од 1 до 12 степени, во текот на денот сончево и потопло со пораст на дневните температури. Максималните дневни температури во нашата држава утре во интервал од 19 до 28 степени Целзиусови. Во петок во Охрид студено утро, а во текот на денот сончево и потопло. Утринската 7, максималната дневна 21 степен Целзиусови. Во сабота ќе биде сончево и топло со максимални 23, а во недела и понеделник умерено облачно со повремени сончеви периоди и топло. Ќе порасне и утринската температура која ќе се движи во интервал од 11 до 13 степени, а дневната ќе достигне 26 степени Целзиусови. Плаќај опуштено без камата. Нова кредитна картичка на Охридска банка. Плаќај без камата. Онлайн, дома и во странство. Автоматска поделба на рати. Може да станете собственик на новиот Suzuki Swift Hybrid или на еден од 10-те ми електрични скутери. Плаќај со виза кредитните картички на Охридска банка и учествувај во наградната игра. Кам, маркет број 1. Потврдено. Кокосово масло 200 мл 109 денари. Лутеница премиум 680 грама 119 денари. Сет мелена плазма 2 по 300 грама плюс гратис керамичка шолја 189 денари. Детергент 10 кг 739 денари. Кам, купувај мудро. Добар ден! Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија.
Почна учебната година за првачињата. Училиштата им посакаа топло добре дојде со посебни протоколи. Со физичко присуство почна наставата и за второ и трето оделенците. Основците од останатите оделенија и средношколците наставата ќе ја следат онлайн. Почна учебната година за првачињата. Училиштата им посакаа топло добре дојде на првооделенците кои носеа заштитни маски и беа распоредени според посебни протоколи. Меѓу 480 охридски првооделенци се и 122 ученици во основното училиште Григор Прличев. Тие се распоредени во 6 паралелки, од кои 5 се во централното и една во подрачното школо во населбата Рача. Морам да забележам дека децата беа срекни, децата беа видно срекни, видно насмеани, иако да, малко е чудно или тоа е, да речам, новото нормално, меѓутоа тековно ќе се навикнуваме сите на предизвиците, кои што ќе ни ги носи секојдневието и нормално во тек ќе ги решаваме сите проблеми доколку настанат. Наставата за првачињата ќе започнува во 7 часот и 30 минути. Ќе влегуваат од 5 влеза, сите во различно време. Пред почетокот на наставата ќе има дежурни наставници кои им ќе им мерат температура и ќе им помагаат да ги дезинфицираат обувките. Пред училница ќе ги пречека нивната учителка која ќе им помага да ги дезинфицираат рацете. Покрај првачињата со физичко присуство настава ќе следат и околу 200 второ и трето оделенци. За останатите ученици од 4 до 9 оделение се е подготвено за одржување на онлайн наставата, вели директорката на училиштето Ивана Махуска-Шикалеска. Подготвени сме според техничките услови и можности да се одржи таа онлайн настава. Апелирам до сите наставници, до сите родители, до сите ученици, секе биде добро. Нормално е ново ние на сите предизвик, ние нормално и да имаме потешкоти, меѓутоа се во тек решаваме. Како што почнавме со обуките и со платформата, еве до ден денес можам слободно да речам дека навистина се подобрува и сите некако влегуваме во некој тој терк за да можеме да одржуваме непречена настава. Денес учениците ќе почнат со онлайн наставата, па очекуваме да ги видиме реакциите од наставниците. Верувам дека ќе биде успешно. Освен првачињата и учениците од некои повисоки оделенија во подрачните училишта на територија на општина Охрид, за учениците од сите основни и средни училишта наставата ќе одржуваат онлайн. Наставниците и учениците имаа неколку пробни часови, а од денеска започнуваат со настава по распоред на часовите. Градоначалникот Константин Георгиевски направи увид на тековните инвестиции во училиштата, кои Општина Охрид ги реализираше во насока на обезбедување подобри услови за учениците. Со менеджерските тимови на училиштата, градоначалникот разговараше и за сите приоритетни потреби за подобрување на условите за настава, на кои треба да се работи во иднина. Градоначалникот Константин Георгиевски направи увид во завршните активности за поставување на нова енергетски ефикасна фасада на Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски. Предходно беше променета дограмата во училишната работилница, а во моментот се работи на реконструкција и молирисување на сите внатрешни зидови, а ќе биде извршена и промена на подовите во сите училници. Минатата година во овој училишен објект беше извршена промена на покривот, беше поставена нова дограма на целиот објект и беа реконструирани таваните во сите училишни простории. Во основното училиште Христо Узунов, градоначалникот направи увид на тековните инвестициски активности кои значително ќе придонесат за подобрување на условите во ова училиште. Во моментот се изведува реконструкција на сите санитарни јазли. Вкупната вредност на оваа инвестиција е 2,9 милиони денари, а средствата се обезбедени од општинскиот буџет. Исто така во моментот се изведуваат активности за комплетна промена на дограмата во училишниот објект и спортската сала. Вредноста на проектот е 3 милиони денари, а општина Охрид го реализира во сработка со Центарот за развој на југозападниот плански регион. Наскоро со средства од општинскиот буџет ќе се реконструираат подовите во сите училници. Минатата година во ова училиште беше извршена промена на стариот азбестен покрив со нов лимен. Градоначалникот беше во посета и на училишниот објект на училиштето Братство во населбата Лескајца, при што се информираше за сите приоритетни потреби за подобрување на условите. Во текот на наредниот период, во овој училишен објект со средства од општината ќе биде извршена реконструкција на водоводната линија, со што се очекува да биде надминат долгогодишниот проблем со загуба на вода.
Исто така, според планираното во текот на наредниот период ќе се изнајде и решение за проблемот со влага на дел од зидовите и ќе се изврши промена на дограмата во холот на училиштето. Инаку во овој училишен објект со средства на општината минатата година беше извршена комплетна реконструкција на покривот. Исто така, во текот на изминатиот период општина Охрид инвестираше во промена на дограма, реконструкција на подови, санитарни јазли и реконструкција на внатрешни зидови во уште неколку основни и средни училишта на подрачјето на општината. Учениците од струшките средни училишта Нико Нестор и Ибраим Темо денес со мирен протест го изразија својот револт против онлайн наставата. Вевчанци пак разочарани што не добиле согласно за настава со физичко присуство од 4 до 9 одделение. Предлагаат нивното училиште да биде пилот проект на Министерството за образование и на Комисијата за заразни болести за следење на епидемиолошката слика, доколку се дозволи децата да одат на училиште. Гимназијалците од Струга и Дебар на протест. Учениците од Струшките Нико Нестор и Ибраим Темо денеска со мирен протест го изразија својот револ против онлайн настава, а нивните врстници од Дебар го бойкотираа првиот училишен час. Бараат образовен процес со физичко присуство. И Општина Струга ги поддржа средношколците. Оттаму денес повторно испратиле барање да се преиспита одлуката. Видовме дека имат неколку пречки што не би овозможило да тече наставата како што треба. Затоа ние вчера на совет изглашавме донесовме една одлука за да директно денеска одма побаравме од министерството да се реализира проектот што треба да се продолжи за децата со лично присуство во училиштата. И вевчанци жестоко реагираат, непријатно изненадени од одлуката на Комисијата за здравство која им го одби барањето за настава со физичко присуство. Велат основното училиште Страшо Пинџур е едно од најсовремените во земјава и ги исполнува сите услови. Условите за работа во училиштето се прекрасни. Имаме големо училиште со 1400 квадратни метри корисна површина. Направени беа сите протоколи, по сите алгоритми. Пробавме да се организираме. Обезбедивме све она што е потребно за успешно одбивање на наставата со физичко присуство на учениците. Најголем проблем во Вевчани е тоа што учениците од 4 до 9 одделение немаат компјутери за следење на настава од далечина. Родителите најавија протести доколку не добијат дозвола за настава со физичко присуство. Родители со 3 деца во семејството, така да тука се јаве најголемиот проблем меѓу родителите. Нормално и тука е најголемиот револт. Разочарување меѓу дечињата, затоа што со голема желба чекаа да почнат со физичко присуство на училиште. Од Општина Вевчани предлагаат нивното училиште да биде пилот проект на Министерството за образование и Комисијата за заразни болести за следење на епидемиолошката слика, доколку им се дозволи настава со физичко присуство. Во анкетата што ја направи основното училиште, скоро 98% беше за физичко присуство и тоа ние го респектиравме. Советот на Општина Вевчани донесе одлука за одбивање на наставата со физичко присуство. Да не речам први бевме што ја пратихме таа одлука до Министерството за образование. Гимназијалците од Струга и Дебар најавија бойкот на онлайн наставата и протести и во следните денови. 162 нови случаи на COVID-19 регистрирани во последните 24 часа од направени 1350 тестирања. Во Охрид 2 нови случаи, во Струга 1. Починаа 4 лица. 3 пациенти од Скопје на возраст од 55, 80 и 81 година и пациент од Штип на возраст од 81 година. Денес Институтот за јавно здравје регистрира и 109 оздравени пациенти, од кои од Охрид и Струга по 9. Вкупниот број COVID диагностицирани од нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 18138. Бројот на оздравени пациенти е 15068, а починаа 743 пациенти. Во моментов, бројот на активни случаи во земјата изнесува 2327. Охридските села ќе добијат урбанистички планови. Градоначалникот Константин Георгиевски, заедно со представници од секторот за урбанизам, денес остварија средба со планерските кути кои беа избрани на тендер за изработка на урбанистички планови за охридските села – Велгошти, Горно Лакочерей, Орман, Вапила, Љубаништа, Трпејца, Косел, Рамне, Сирула, Елшани, Лескоец, Опеница, Куратица, Лагадин, Долно Коинско, Долно Лакочерей, Подмолје и Горно Коинско.
На средбата беше констатирано дека најефикасниот начин за борба против дивоградбите е носењето на деталните урбанистички планови. Заинтересираните граѓани и правни субјекти кои гравитираат во овие опфати, своите идеи и предлози ке можат да ги достават до секторот за урбанизам преку архивата на Општина Охрид. Се сумираат резултатите од туристичката сезона 2020. Корона пандемијата го сопре подемот на рецептивниот туризам на Охридското крајбрежје ова лето. Ниската економска моќ на домашните во споредба со странските туристи не може да го спаси домашниот туризам, сметаат туристичките работници. Туристичките работници ги сумираат економските резултати од летната сезона 2020-та. Во услови на пандемија од COVID-19 и затворени граници, странските гости ова лето беа малубројни посетители во Охрид. Корона пандемијата го сопре подемот на рецептивниот туризам на Охридското крајбрежје, кој се случуваше во последните години. Туристичките работници, правајќи споредба на економската моќ и бенефит од странските домашните гости, сметаат дека не може сепак да очекуваат домашните гости да го спасуваат туризмот и секторите поврзани со него. Туризмот е на комплексна гранка, од која што обслужува многу субјекти и многу економски оператори. Значи, не може да очекуваме домашните туристи. Сепак, домашните туристи може, ја во видов неколку попомогнаа во текот на јули-август и еден дел на септември, меѓутоа голема е разликата на странските туристи и домашните туристи. Сепак, економската мог на странските туристи е многу поголема од економската мог на домашните туристи. Може да си дозволат да платат повеќе, поскап хотел, ресторан, сувенири, бутици, сето тоа, значи сето тоа е поврзано. Не може да очекуваме дека македонските туристи можат и понатака да спазуваат сезоната или да имаме некаков бенефит, затоа што тоа е сведено многу краток период. Домашните гости пак не можеки да летуваат надвор од земјава, патуваат из Македонија, одмараа на домашни дестинации на нашето езеро. Економската криза која ја наметна пандемијата ја принуди државата да го спасува туристичкиот сектор од крах со мотивирање на домашните гости да летуваат на домашни дестинации. За таа цел беа доделени ваучери за летување за одредени категории граѓани, но се појавија злоупотреби на граѓани кои не може или не сака да летуваат од различни причини, па ги препродаваа ваучерите за половина цена. Со вклучување на инспекторите се спречени ваквите злоупотреби со ваучерите, кажува Крсте Блажевски, председател на ХОТАМ. Видите сега, тоа најверојатно ќе го има секогаш како барање, но се доби пораката од пазарната инспекција, се доби една добра опомена на тие што покушале или направиле некои такви прекршоци. Мислам дека последно време веќе нема, многу јасно е дека на тој што гласи ваучерот мора да е присутен, значи со неговата фамилија и само така може да го искористи тој ваучер. Владата интервенираше со сет економски мерки за помош на домашниот туристички сектор, со кој пак ваучерите за одредена категорија на граѓани ќе може да ги користат до крајот на оваа година. Пролетната колекција на брендот Кензо, инспирирана од македонската пчеларка Атиџе, португалскиот дизајнер Фелипе Оливиера Баптиста, во своите модни креации го вметна пчеларскиот вел и порача да се свртиме кон природата и да сонуваме за оптимизам и иднина. Францускиот моден бренд Кензо ја представи својата нова пролетна колекција која е инспирирана од Медена земја на режисерите Тамара Котевска и Љубо Стефанов, македонскиот документарец со историски две номинации за Оскар за најдобар документарец и за најдобар странски филм. Во колекцијата на португалскиот дизајнер Фелипе Оливиера Батиста се истакнуваат креации со пчеларски вел, за кој тој вели дека се референца на Медена земја. Во прилог на ревијата, угледното модно списание Vogue подсетува дека филмот го прикажува контрастот помеѓу главната протагонистка, жена која ги почитува пчелите и им остава половина мед за да преживеат, и незините соседи кои ги искористуваат природните ресурси и ги убиваат пчелите. Тоа е една од најдревните соработки помеѓу човекот и природата. Сакав да ја изразам кршливоста на ситуацијата во која што се наоѓаме. Сите го гледаат дното на ситуацијата, но ние одевме повисоко и сонуваме за оптимизам и за иднина, изјави Батиста. Публиката на неговата ревија беше почастена со тегли мед кои беа оставени на седиштата.
Во продолжение следуваат вестите од светот. Азербејджанските вооружени сили синоќа гранатирале позиции на Ерменија во Нагорно Карабах, соопшти Министерството за одбрана на Азербејджан. Во соопштението стои дека силите извеле артилериски напади врз ерменските сили кои се наоѓаат на окупираните територии. Ситуацијата во Нагорно Карабах ескалира на 27 септември, а Баку и Ереван меѓусебно се обвинуваат за почнувањето борбени действија. Двете земји беа дел од Советскиот сојуз пред тој да се распадне во 91-та година. Веќе 4 децении се во конфликт околу регионот Нагорно Карабах, кој меѓународно признат како дел од Азербејджан, но е под контрола на ерменците. Разговорите за решението за Нагорно Карабах траат од 1992 година во рамките на Минската група на ОПСЕ, предводена од тројца копредседавачи Русија, Франција и Соединетите Американски држави. Во изминатите 24 часа во Франција регистрирани се 12.845 случаи на коронавирус, соопштија здравствените власти на земјата. Ова е прв пат од 27 септември бројот на заразени на коронавирус да надмине 10.000. За изминатите 24 часа 63 лица починали како последица од COVID-19, со што вкупниот број смртни случаи во Франција е повеќе од 30.000. Во земјата досега се заразени 563.000 лица. Шпанската влада нареди воведување карантин во Мадрид и во околните општини во позголемениот број на нови случаи на коронавирусот. Согласно новите шпански рестрикции на жителите на Мадрид нема да им биде дозволено да ја напуштат областа освен за суштински патувања. Регионалната влада на Мадрид смета дека новите 133.000 случаи на коронавирус регистрирани во Шпанија за две недели се причина за ова. Чешката влада пак донесе одлука за прогласување вонредна состојба која ќе стапи на сила од понеделник. Воведе мерки кои вклучуваат ограничување на собери и забрана за музички настани во борба против новиот бран на коронавирус. Рускиот опозициски лидер Алексеј Навални за германскиот Шпигел изјави дека не се сомнева дека рускиот председател Владимир Путин стои зад неговото труење. Тој во интервју вели дека не се плаши за рускиот председател. Тврдам дека Путин стои зад тоа злосторство и немам ниту една друга верзија за тоа што се случи, изјави Навални за Шпигел. На Навални му се слоши во авион додека бил на турнеја во Сибир и веднаш бил пренесен во болница во Омск каде паднал во кома. Потоа Навални беше префрлен во болница во Германија, а тамошните лекари рекоа дека имаат докази дека Навални бил отроен со нервниот агент новичок. 46-годишната Анжелика Гајтан, жена која исчезна пред две години, ја нашле рибари жива во морето на 26 септември. Речиси без свест, ја нашле како плови по морето 1,5 километар од брегот на Порто Колумбија. Имала знаци на хипотермија, а ја спасил рибарот Роландо Висабал. Полицијата истражува што правела жената предходните две години и како завршила во морето. Пловела во водата 8 часа и дошла во болница во состојба на шок. Анжелика потоа рекла дека жали за моментот кога решила да скокне во вода и како самиот Бог ја спасил од давење. Таа, за дел од медиумите, раскажала дека имала сопруг насилник. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот информативен блок. Благодарам за вниманието. Пријатно.